До небеса тој смрди и носи клетва најдревна на братоубиство. Колку страстно и да сакам јас, не можам да се молам. Од желбата гревот мој појак, па како човек кон двојно дело свртен се двоумам што да почнам прво и не правам ни едно ни друго. Што ако ракава проколната со крвта братска стана подебела од кога дае? Зар нема небото милосрдно ни толку дожд за да ја повели ко снег? Што ќе ти е милост што не гледа во очи на злочинот? Нема ли молитвата моќ двојна да падни предскаже пред паѓања штом сме паднати да даде прошка? Да кренам поглед? Вината ми е помината. Со каква молитва да почнам? Прости ми за подло убиство? Тоа не оди, бидејќи јас се уште го уживам се она за кој убив. Круна, кралица и власт раскошна. Зар може некому да му се прости, а се да задржи од својот злочин? Во расипаните текови на светот злосторната ни рака со злато може да се искупи од правдата. А често гледаме со злосторниот плен да се подкупи искониот закон. Но така не е горе. Таму нема мрдање и делото се гледа во права боја, а ние мораме пред лицето и образот на гревот наш да просведочиме. Па тогаш, што останува? Да пробам што може и што не може со кајање. Што може кога не можам ни да се покајам? О, ошај, о гради црни како смрт, о душо сплеткана се бориш да летнеш, а уште поиќе се заплеткуваш. На помош, ангели! Та барем пробајте тврдоглави колена и срце, смекнете се ко тетивиот бебе што туку родено. Се уште може да се подобри. Камо да се стопи тоа гнасно и прегнасно месо. Да окопни, па да се претвори во роса. Или да немаше бар закон вечниот против самоубиството. Боже, Боже, околку заморни, блантави, плитки и безкорисни изгледаат сите нешта на овој свет. Плуј врз него, ах, плуј. Неплевена градина е тој до семето, обрасната во бурја, буен густ. Зар дотаму да дојде, мртов пред 2 месеци или 2 дури? Не, не 2. Крал толку одличен, кој беше Аполон за овој сатир. Со љубов толку полн кон мајка ми што ни ветер небесен не би пуштил да ја го груби лицето. О, небо и земја! Зар морам да се сеќавам? Па таа беше срасната за него и хранејќи се од него низината глад вез ден растеше. Па сепак, не мина ни месеца да не мислам на тоа. О, слабост! Ти се викаш жена. Ни еден месец, или пред дури да изветвати чевлите со кои го следеше татковото тело, кон Ниоба, сета солзи и таа. Да, таа. Боже, па и звер без разум би жалел подолго. И таа се мажи за стрико ми, за брат на татко ми. На татко ми сличен кој јас што сум на Херкул. За еден месец, пред солта од солзите на нечесни да престане да ги пече подоените очи, се омажи. Со таква лоша брзина и спретност да скокне во постела родоскверна. Не, тоа не може да испадне на добро. Но пукни срце, јас морам да си го држам јазикот. Погледај слика, Јова. Портрети се на двајца браќа тоа. Ти го е милост на ова чело. Со кадри на Апол. Со виги како Јупитер. Со око на закана и заповета става како гласникот Меркур кацнат на врв што небото го цели. Со склад и спојвор с кој по еден печат удрил секој бог давајќи му на светот залог свој за човекот. Ете што беше машти. А гледај ваму што следува.
Овој ти е мажот сегашен ко клас главносен што братот свој го столчи, зар немаш очи? И не вели дека од љубов, зашто на твоја возраст крвта веќе си го тлее жар, го покорува и чека суд. Ако ли расудот би спаднал од она на ова? Сетило ти имаш секако, или инако не ќе можеш да сеќаваш, но секако сетилото ти се фатило. Зашто ни лудоста не би сгрешила, ни сетилото би станало роб, но сепак би задржало бар трошкот од својот избор за да се послужи во ваква разлика. Кој ѓавол сал те намами на ваква лажна среќа од слепец? Па ни окото без осет, ни осетот без вид, ни глув, ни сакат, слеп, ни мирисот без се, ни болниот дел на едно сетило не би можел да поштукне баш толку. Очи срам, каде ви е пердето? О, пекол бунтован, што можеш бунт во коските да кренеш да го спојдава за младоста во пламен? Дај доблеста да биде како восок што се топи во оган од свој собствен. Дај нека го снема срамот што жар да влече себе. Па им мразот толку силно гори, а разумот го води страста. И нема. За да живееш во потта смртлива на постела во осамот блуд и сласт, под парење во кочина за свињи. Со убиец и злосторник, со роб што не е ни 20 дел од десетината на твојот сопруг бивш. Тој крал на пороко, ке седжија на кралството што круната скапоцена ја украде од полица. Ја стипли в джеп. Иако споменот за смртта на брат ни Хамлет се уште е свеж, и срцата ни се во жал како што ни прилега, а сето наше кралство се збрчкало во едно чело јад. Разбраноста сепак ја совлада природата, па сега со мудра тага мислиме на него. Но воедно си спомнавме и за нас, и затоа предјешната ни сна, сега кралица, наследничка до животна на оваа држава воинствена, ја зедовме за жена. Со радост, не баре поразена. Со едно око волно, а друго солзено. Со веселба на погреб и тажаленки на свадба за мерката да мери сласт и болка еднакво. Не го исклучивме ни вашиот совет, што слободно се согласи со браков. За се благодарам. А сега, како што знаете, младиот Фортинбрас, мислејќи ни ја лошо вредност, е дека со смртта на брат ни Мил државата ни е пред расцеп и безредие, сонувајќи за превласт, постојано ни здодева со пораки за да му ги отстапиме земјите загубени од татко му во полза на брат ни Смел, но според оној пакт за него толку, а сега за нас и за нашава средба. Се работи за ова. Му пишавме на кралот Норвешки, на стрико му на младиот Фортинбрас, кој немоќе ми врзан в постела одвајдал чул, што планови му има внук му, во иднина да не дозволува такви дела и внук му повеќе да не собира војска од негови поданици. Затоа испративме вас, Добар Волтемон, и вас, Корнели, да му го врачите на кралот Старовој писмен поздрав без друга власт да имате над преговорите во оно да ви е јасно кажани ставови. Па, добар пат, побрзајте за ревноста да ви се пофали. А сега, што има ново со вас, лаерте? Ни спомнавте за некаква молба. Каква, лаерте? Зборот разумен пред кралот дански, збор залуден не. Што молиш, лаерте? За не би ти го дал тоа и без да молиш. Главата не е поприродно здружена со срцето и раката поуслужна од устата по тронот дански, што е со татко ти. Што би сакал, лаерте? Добре дојдовте, мајстори. Добре дојде на сите. Драго ми е што те гледам добар.
Добре дојдовте, добри пријатели. О, стар другар, лицето ти обраснало откако не сум те видел. Зар доаѓаш да ми пуштиш и мене, брада Воданска? Што? Мојата млада дама и господја, жи ми вас вашето господство му се приближило на небото се една штикла откако ве видов последниот пат. Дај Боже гласот да не ви прсне како скршена жолтица што повеќе не врви. Господа, добре дојде на сите. Туку како француските соколари што летаат на се живо, дајте веднаш да чуеме некој монолог. Ајде изрецитирај ни нешто гурманско, дај ми некој страстен монолог. Еднаш те чув како нешто декламираш, но тоа не си играш. Или да беше поставено немаше повеќе од една представа. Затоа се сеќавам, пиесата немаше баш милионска публика. Беше како кавиер за простата маса, но сепак, како што ја примив јас и другите чишто суд го надминува мојот, тоа беше одлична представа. Со добро распоредени сцени со исто толку мерка како и умешност. Се сеќавам, некој рече дека во стиховите немало многу мелодии за да се мирисаат повкусно. Ниту блескави реплики што би можеле да го обвинат авторот за претерување. Туку делото, тој го нарече честно и чисто. Колку силно, толку и благо и многу подиректно од што вешта. А еден монолог посебно ми се допадна. Расказот не е предиден особено, таму некаде кога зборуваше за смртта на пријем. Ако ти уште во сеќавање, почни со стихот. Чекај. Свирепиот пир, кохиркански цвер. Не беше така, но почнува со пир. Свирепиот пир, чие оружје ко целта негова прилегаше на ноќ. Во конјот злокобен кога се скри ко скашка тоа страшно црнило, тој сега со потемни знаменија. Од глава до петици со црвило, со сиот грозно измачкан со крвта што од мајки, татковци, синови и ќерки се засири стести на улиците во пламен, во тирански проклет сјај што го водат кон корежот на кралот. Во бес и оган слепен, запечен од крв, со очи како ален камен, пир пеколниот го бара стариот и велик пријам. А сега продолжи ти. Сега сум сам. Каков подлец. Низок роб сум јас. Чудовишно зар не е што еден актер во една драма, во еден сон од страст, се натера себе си во фантазија до таа мера што ликот му прегледе, му навреа солзи, му се смати видот, го скрши гласот и целиот свој лик го сообрази со својата фантазија. И сето тоа сел за ништо, зар не? Да, за Хекуба. Но што му е нему Хекуба? И што е на Хекуба тој па за неа да плаче? Што би сторил тој да го има мотивот и поводот за страст што јас го имам? Би ја натопил сцената со солзи. Би им раскинал уши на гледачите со грозен монолог. Невиниот би полудел. Виновникот би штукнал. А неукиот би збудалил и би сразил сосем јуво и око. А јас, малодушен и тап, во калтач мамко замаен, неосетлив за својот долг и не велам ни збор, не за кралот, не, кој доби круна, кралица и живот скап со дело проклето. Се плашам зар? Кој ме вика подлец? Ме чука по главата, ми скубе брада и в лице ми ја дува. Ме штипа за нос, ме колка со лаги до гушење. Кој го прави тоа? О, рани Божи! Треба се да поднесам, бидејќи кукам како гулаб, а немам жолчка гнетот да си го згорчам. Та попрво би ги згоил сите стрвојади со мршава на роб. Ти крвав, корав злосторник без совест! Ти блуден предавник и гад родоскверен! Не одмазда! Какво магаре сум јас? Зар смело сте што јас, син на татко мил и љубием,
Не одмазда од небо и од пекол спотнат ко курва срце зборови да истурам и како роспија да колнам. Зар ждребе? Плукам јас на тоа! Ту! Стреси се ти мозоку. Аха. Сум чул за кривците на представа да седат. Под самата уметност на сцената да бидат толку растресени во душата што веднаш да ги откријат злоделата. Убиството и да нема јазик, ќе прозбори со орган почуден. Ќе им кажам веднаш на актерите пред Чичко ми да играат нешто како убиството на мојот татко. Ќе внимавам на неговиот поглед. Ќе го пронижам до живец, па сало ако се штрекне, ќе знам што да правам. Духот што го видов може би е ѓавол, а тој има моќ да се преправа во образ допадлив, да. И може би со мојата меланхолија и слабост тој ги демне токму тие души. Ме мами тој за да ме проколне. Ќе имам подсврсти бар причини од ова. Представата ќе биде замка за кралската совест да проголта мамка. Говорете ги зборовите ве молам, како што ви ги изговорив јас, да ви се лизгаат низ јазик. А ако ги джвакате како многумина од вашите колеги, подобро и телал со барабан да ги извикува моите стихови. И не сечете го воздухот како со пила вака, туку бидете во се умерени. Зашто и во бурниот порој, а јас би рекол, во вителот на вашата страст, морате да имате и да зрачите со мерка што ќе даде благослов. Ме навредува до срце кога слушам како некој збитак со перика на тиквата ја кине страста во крпи и партери. Како им ги дупита панчињата на простаците од партерот, што во повеќето случаи не се способни за ништо, освен за необјаснливи пантомими и врева. Би го дал таквиот подкамшик, што го потурчува турчинот, што го надиродил и рода. Ве молам, избегнувајте го тоа. А не бидете ни премногу кротки, туку нека ви учи собственото чувство за мерка. Прилагодете ги движењата со зборот, зборот со движењата со посебна предпазливост, да не ја пречекорите природната скромност. Зашто се што е претерано е против смислата на играта, а незината цел, во почетокот и сега, била и е, да држи туку речи огледало спроти природата. На доблеста да го покаже собствениот лик, на подпевот собствената слика, а на поколенијата и човекот нивниот собствен облик и отпечаток. Ако претерате во ова или потфрлите, макар што неуките ќе ги натерате во смеја, упатените само ќе ги јадосаде, а судот на макар еден од нив, со ваша дозвола, го претегнува оној од сета друга театарска маса. Има актери што сум ги гледал, кои други ги фалеле и тоа високо, кој да не се изразам богохулно, немале ниту акцент на христијани, ниту пак држање на рисијани, паганци или било какви други луѓе, а толку се перчеле и ревеле, што мислев дека нив ги направил некој измеќар на природата, па не ги доправил. Туку одвратно го имитирале тие селна што е човечно. Поправете се сосем. И тие што ви ги играат чутовите, нека не зборуваат повеќе од напишаното за нив, зашто меѓу нив има и такви што се смеат сами од себе, за да ги насмеат неколцината недоквакани гледачи, а токму во тоа време може би се одвива некое битно прашање за целата драма. Тоа е криминално и покажува најжална амбиција кај шутот кој со неа се служи. Појдете и подгответе се. Да бидеш или не? Прашање е сега. Дал поблагородно за духот е да издржиш пред праките и стрелите на бесната судбина? Или оружје да кренеш против море неволи за во борба со нив да им ставиш крај? Да умреш, да заспиеш и ништо повеќе? Спиејќи да кажеш крај му ставив на срцеволот на безброј потреси од животот што ова тело ги наследило. Скончило е тоа што усрдно го пожелаш. Да умреш спиејќи. Да спиеш, може би да сониш. Да. Тука е сопката. Се што во тоа спиење по смртта, со ништата што би можеле да дојдат штом веќе сме го сметнале од себе смртниот метеж, мора да не сопнат. Ете го обзирот за кој што толку беди трпиме. Кој
Кој инаку би го поднел камшикот и подбивот на времето? Злата од угнетувач, навредите на гордите, маките од презрената љубов, бавноста на законот, безочноста на власта, клоците што заслугата ги прима стрпливо од безвредни, сам кога можеш мир да најдеш стал со гола кама. Кој би носил товар со брефтање и пот на тежок живота на немачи стравот од нештото по смртта. Таа земја не откриена од чие царство не се вратил уште ни еден патник. Тоа нас не тера да спремно си ги носиме сите овие зла, а не да лутаме по други нам непознати. И така свесноста кукавици не прави сите нас. Вродената боја на одлучност облегува од болни брчки мисли. А потватот од устрем највисок за миг се спушта стрмно губејќи висина и паѓа во бездејствие. Умир, убавата Офелија, оним во твоите молитви спомни ми ги ти сите гревови.